Книжевноста не смее да биде блага, млака. Таа дури може да биде нежна на некој начин, но сепак да допира и при тој допир да направи некаков засек, макар тој да не е болен. Книжевноста мора да работи, да рие, да копа, да ора, да прекопува, да зарати во вас семе на сомнеш. И сега пишувањето е вистинско мачење. Не баре жив човек излегува од вас. Така и со романите, и особено кога тие се тешки, кога се наоѓате на крстопат на каде треба да оди мојот лик. И предпоставувам невозможно е во главата да се развие целосна личност без да се соочиш и сама со многу сомнежи. Па еве да ни кажеш, имаш ли некој што бутка, што турка, што вели Наташа издржи седни, уште малку ќе се мачиме? Како го издржа целиот тој процес? Овој роман? Да. Многу ми се допаѓа ова што го велиш, дека пишувањето е како раѓање нов човек. Навистина, мислам, тоа е како еден вид на, како се вика она, некога, не пораѓање, другото, царски рез. Еден вид на царски рез. Пак пораѓање. Ама не спонтано. Не, да, точно, да. Ова е еден вид на пишувањето, навистина царски рез. И остава лузна, и да, лузна стварно те потсетува целиот живот дека нешто као си извадил од себе. Мислам дека овој роман почнав да го пишам во 2021. Ото имав еден застој и бев многу лута на себе. Мислам дека прашањето ти е лично, како сум бев многу лута на себе, бидејќи ми се случија ужасни работи на личен план и имаше едно затишје, не пишував. И во еден момент сватив дека нема да го завршам овој роман. Очекуваш и моти издавачот да го предадам романот, веќе беше доцна, јас бев навистина извадена од памет како ќе го завршам. Иако тие ликови постоја во мојата глава и знаев каде сакам да ги однесам тие ликови, но ова лето, изминатото лето, во суштина би во Неапол, во Италија, во Наполи, на гости кај многу драг пријател. И таму, може би влијани од Везув, од старата цивилизација, Помпеј, не знам, нешто ми се случи и се врати таа нарација во мене. Мислам дека да, веројатно водата и огнот помешани заедно во Наполи ми дадоа не знам, ми дадоа ветер во грбот и сила да продолжам да го завршам ова. Потоа влегов во една целосна изолација. Она што е интересно кај пишувањето проза и поезија е што можеш да пишуваш една песна 10 години, а да не ја пишуваш. И после 10 години таа да излезе од тебе и да кажеш, окей, ова е таа песна. Се пишуваше 10 години. И се го заборавам прашањето. Да. Во роман е поетски роман. Многу, да. Има музикалност, има рима. Има силна динамика. Зошто? Не можеш... Да, не можеш да избегнеш поезијата. Ова само да докажам, а кај пишувањето роман станува една целосна изолација од околниот свет и навистина е тешко, навистина е царски рез да се доведе до крај и исцрпува. А зошто внесувам поезија и ритам и мелодија, има многу алитерации и метафори во моите романи. Мој омилен, еден од моите омилени писатели, прозни е Паскал Кињах. Паскал Кињах, неговата проза е чиста поезија. Тоа дури може би подобра поезија од некоја чиста поезија. Не знам зошто, немам одговор. Мислам дека додека го пишувам романот, во мојата глава има музика, има ритам. И јас тој ритам морам да го следам. Не разговарам на телефон со никого, не среќавам луѓе, во целосна изолација сум додека пишувам. И слушам таа музика, го слушам тој ритам и морам да го преточам во текст. Морам да го ставам на хартија. Чувствувам должност кон читателот да му понудам нешто убаво, не само нешто утилитарно, нешто што ќе го спаси или го поттикне на размисла, туку и нешто убаво, нешто што ќе му создаде убави вибрации, убави сензации, убави асоциации. Оттаму мислам дека ми доаѓа таа итна потреба да внесам ритам и мелодија и стилски фигури во прозното пишување, а и не можам да престанам да бидам поетеса кога пишувам роман. Тоа сум јас. И мислам дека тоа се неразделиви
неразделиви нешта. Еве кај Борхес го има тоа, го спомна веќе Борхес и кај него многу малку знаа дека бил и поет, затоа што мислам пред нели прозен автор, но и кога пишува неговата проза има и многу поетски асоциации и алузии. Се префрливме на полето на личното, нема бегање, бидејќи Сузе го начна прашањето. Некако сама ме доведе сега на... Секако новинарски прашање. Така, не само констатации. И сега тука имаше една многу убава изјава. Прочекав малку низ интервјуата, кога говориш за поезијата. Велиш, убавата поезија е пријатна да се чуе, да се чита, таа понесува, но тој полет кратко трае. Затоа доколку таа поезија не содржи вистина, опитно искуство или доживеаност, тогаш е лажна. Велиш, поезијата и уметноста без вистина се нешто слично на измама. Сега јас доаѓам до насловот на твојата последна стихозбирка, Часови по измама, и кога ја читав онака во електронска верзија, имав чувство дека некако Наташа ни се разголува, ни се како да кажам, како да го тргаш од себе оној тенок, прозирен фустан. И имам чувство дека пред нас како читатели се отвора таа твоја исконска природа. Некоја искреност има внатре, има некаков... имам јас барем такво чувство, имаше една многу убава песна посветена на твојот татко, бидејќи го спомна. Има еден толку убав стих, дека тој го држи моето небо и така натаму. И некако од сите книги се сеќавам Крсна коска кога ни ја подари со Сузе, бевме на сајмот на книгата, така. Веднаш после тоа се фрливме на читање. Меѓутоа сега имам чувство дека тука има нешто многу поискрено, подлабоко. Се менуваш ли како поетеса, некако како целосно сега те доживам свртена кон себе? Имаш ли ти такво чувство или тоа е моја лична перцепција? Јас реков дека Крсна коска е целосно книга на војна, на болка, на страдање, на сегрегација и сегментација на човечкото тело, книга посветена на мојот покоен татко. И решив дека нема да објавам друга поетска книга додека не напишам нешто различно од Крсна коска. Не сакам да читам, има поети кои што цел живот пишуваат една иста песна, секоја книга е иста на претходната. Не верувам во тие поети и не верувам дека тоа е некаква поетска инвенција или експеримент со јазикот. И затоа сакав да направам пауза од 3, можеби 4 години измеѓу Крсна коска и Часови по измама, за да понудам еден нов јазик. И точно во Часови по измама диалогот е многу поинтровертен, многу јазикот е исто така многу помалку символичен, поедноставен, посмирен. А бидејќи ја спомна вистината и убавината, сакав преку оваа книга поентата што ја праќаме дека за жал сите ние мораме да посетуваме Часови по измама за да учествуваме во овој свет. Без способност измама не можеме да бидеме дел од овој свет. ЮНЕСКО или... Мо? Од ЮНЕСКО или... Не знам, ме збуни сега. Само прашам. Во тангибилниот свет, да кажеме дека во нашиот внатрешен свет учествуваме без измама. Пожелно, но не секогаш, бидејќи многу често се убедуваме и нас самите дека се убедуваме себе си во нешто што и самите знаеме дека не е така. Но насловот нема врска со тоа што го спомнуваш ти од интервјуто. Насловот има врска со тие трикови на светлина, призми на гледање на нештата, на светлината, илузии и опсени, што ги прифаќаме за да се убедуваме себе си. И со песните во оваа книга сакав да покажам како јас сум поминувала низ тие процеси на самоизмамување, на самозаблуда. Иако е српски зборот, го сакам заблуда, ми се допаѓа. Како јас сум ги надминала тие измами за да дојдам до некакво спознание, откривање на смисла, сочување, соголување.
А верувам дека поезија, која што не содржи во себе опит, доживеаност, вистина, а која што содржи само убавина, тоа е фалш, лажлива поезија. Може би инстант, забавна поезија, но не е тоа поезија. Од обратна страна исто така поезија која што само говори за вистина и само за личен опит, а нема убавина, ритам, мелодија, естетика, исто така не може да биде поезија. И верувам дека без тие два сегмента, без убавина и вистина, не може да функционира еден поетски текст. Не, можеби може да функционира, ама не може да остане вечен, зашто ние се уште не знам, цитираме песни од Октавио Паз, од Данте Алигиери, од Рембо, Шимборска, Аги Мишол, Луис Глак и така. Зошто? Затоа што успеале да соединат и макар и во 4 реда убавината и вистината. И јазикот на крајот. Јазикот, да, затоа што во поезијата јазикот е средство, е инструмент. Не, јас верувам како Роберто Хуарос го вели следново. Поезијата не е книжевен жанр. Поезијата е посебна уметност. Тоа го вели и професорот Иван Джепаровски, дека поезијата е метафизичка уметност. Зошто? Затоа што и во драмскиот текст, и во романот, и во расказот, или во есејот, вие се служите со јазикот за да направите конкретни асоциации и илузии на реалноста. А во поезијата е сосема спротивно. Вие практично се служите со јазикот за да и противречите на реалноста, дури и да и противречите на граматиката. Вие ги имате футуристите, надреалистите, символистите кои што се бунтуваат против јазикот за да создадат поезија. Доколку јазикот е средство на поезијата, тогаш еден полициски извештај може да се третира како поетско дело, но не е така. Или возен ред. Да. Така што сметам дека тоа е врхов, за мене е навистина возвишена уметност поезијата. Сакав да најдам еден простор за овие два лика, Карла и Кристофер. Едната е, ти ја нарекуваш сексуална работничка, брутално во романот таа е курва, а тој е коцкар. Тоа се луѓе чишто живот течел по една линија во едно транзисиско општество кој што може да биде македонското, може да биде и кое било друго, посткомунистичко, пред или диво капиталистичко општество, каде што човечкото тело е на постојано надавање, на постојана понуда или продажба. И тие ликови свој живот го везат, го штанцат на некој начин без сведоци. Се до еден момент кога доживуваат заточеништво, бегство, инспирацијата секако ја имам и од она што го гледам што сум го гледала изминативе 20 години во Македонија, во Скопје конкретно, но и од многу книжевни великани како Сартар или Маргарет Дюрас кои што говореле за оваа тема како болесна смрт или за затворени врати на Сартар, каде што пеколот не е ништо друго освен ние самите, освен тој до нас. Тоа што ние сме го чинеле во нашето минато, тоа е нашиот пекол. И сакав да ги доведам овие два лика во едно заточеништво, во едно заложништво, во една напуштена куќа, во едно... Нема индикации дека тоа е скопско предградие, но е предградие на тоа посттранзисиско општество, во една сиромашна насава, каде што тие со соочување, преку соочување со себе си и еден со друг, откриваат дека нивниот живот може да има сведоци. Сведоците се тие двајцата. Тогаш нивниот живот добива смисла. Јас верувам дека нашиот живот може да функционира, ние можеме да функционираме и како тело и како душа без долго време без храна, без вода, без сон, но без смисла ние не можеме да функционираме. Човекот не може да живее без смисла и затоа сакав во таа куќа, во тоа заложништво да им понудам шанса на овие два лика да се спасат и да најдат смисла, да се преобразат и да најдат смисла на својот живот. И тука нивниот живот на некој начин добива сведоци. Односно конкретно незиниот живот, затоа што неговиот е веќе изгубен. Се чувствуваш ли дека Може и така. се чувствуваш ли дека го осведочуваш животот на Карла со тоа што раскажуваш една ваква тешка лика?
Да, ова е интересно прашање, мислам дека Затоа што ти си била присутна. Ја создаде таа. да, јас живеев со Карла во таа ми правеше друштво изминативе 2 години, но додека пишував. Но јас Карла ја гледав во многу скопски кафичи, кафани, хотели, козметички салони, верувам и во Струмица, Охрид, се едно. Особено во тој период после војната, не беше тоа за нас војна, не беше конфликт. Особено во тој посттранзицијски период, таа трговија со човечката душа, со човечкото тело беше навистина на мегдан. И многу малку се зборуваше за тоа, за тие жртви на трговија со луѓе, за тие сексуални работнички. А тука уште потешка е состојбата, бидејќи таа е жртва на семено насилство, тоа е дете од дом за деца без родители. Не можам јас да пренебрегнам дека сум социјален антрополог и сакам да го запознам човечкото суштество, сакам да видам што се случува во умот на тие луѓе, во животот на тие луѓе, така што и секогаш е присутен тој социјален, психолошки, антрополошки сегмент. Во нивното бидување на некој начин можеби вклучени, инклузивни, ама обезличени, или пак можеби во случајот со Карла и Кристофер тие не се вклучени во општеството, но затоа се ексклузивни, затоа се посебни. Затоа што тоа се луѓе пред кои што сите ние спуштаме глава, вртиме поглед, не сакаме да зборуваме за нив, бидејќи велиме дека тоа се луѓе кои што немале избор, но не. Во мојот роман јас сакам да покажам дека тие луѓе имале избор и одбрале да го прават тоа што го прават. Затоа нивниот живот во еден момент добива сведоштво. Ние живееме на начин на кој што имаме нели параметри разни, мислиме дека тие параметри се нашите сведоци, но не се. Не се, тие се само структури, скелети кои што ни даваат некаква илузија дека можеме да се потпреме на нив. Со овие ликови сакав да покажам дека и поразот може да биде избор, и паднатиот живот, и проституцијата, и дури коцката, хазардните игри може да бидат избор на живот, како еден вид на бунт, или може би еден вид на опачина од она што општеството на нив им го наметнало. Ане, да те поздравиме, повели. Ме асоцираше Наташа, вели твојата Карла, додека читаа девојчињата, не влегувам во калапи, има на едно место. И колку всушност тие стереотипи во кои што живее, нели, не мора да биде македонската девојка жена, меѓутоа обременети сме генерално со тие стереотипи. Колку всушност тоа нас како жени, еве говорам во множина, не обтоварува, не обременува да го носиме товарот на помислата дека ако не си во калапот, не вредиш ништо, или ако не си во калапот, едноставно општеството не те прифаќа. Тоа го поставувам како тема за размисла нате, заради тоа што баш си социјален антрополог, а низ ликот на Карла се провлекува токму тоа. Не влегувам во калапот, заради тоа го праќаш тој лик некако во заточеништво во таа куќа, каде што се само не е калап. Да, во суштина во тоа заточеништво, во таа куќа, во тоа само заложништво, таа автентично се среќава со себе како преку љубовта. Мислам дека нема друг начин во животот на кој што може да се сретнете сами со себе освен љубовта. И таа, можеби таа љубов која што доживува со тој човек е токсична, порочна, садомазохистична и така натаму, но за неа е сепак љубов. Таа вели дека не припаѓа на калап затоа што преку неа сакам да искажам еден глас на жени кои што одбираат да живеат на граница, кои што одбираат да живеат во таква една borderline state of mind, една гранична состојба на неприпадност, а таа неприпадност не е само економска и политичка или административна, туку е и социјална и емотивна неприпадност. Таа жена Карла и жените како Карла одбираат да немаат партнер, сопруг, семејство и тоа е избор кој што треба да биде подеднакво прифатен, но во ниту еден момент осуден.
И тоа е интересно во овој роман што таа покажува во секој момент од дејството на романот неверојатно достоинство. Дури во моментите кога ги брои парите што ги заработува од клиентите, таа покажува достоинство. Вели зошто и треба тие пари, зошто ги прави. Значи има ке еден вид дури на како ке Маргарет Дюрас во болест, во смртна болест. Дури ке неја има еден вид на емпатија, еден вид на филантропија. А таа ги лечи своите клиенти, ги спасува, има клиенти кои што сакаат да се исповедаат, сопругата не ги сака, доаѓаат на разговор, на раме за плачење. Значи ке неја има една димензија на суштествување и давање смисла на животот. И тоа е она што ние го стигматизираме, тоа е она што ние не го гледаме. Ние, мислам, зборувам сега од позиција. Сепак ние доаѓаме од една возраст, седиме на фотеји, имаме публика, ние сепак сме од некоја контрапозиција на Карла. И сакав да не само неја да спасам преку оваа книга, туку и да спасам луѓе кои што го допреле тоа дно што го допрела. Таа бидејќи во одреден момент таа ризикува и да го изгуби својот живот. Ризикува исто да краде, да прави разни секогаш по линијата. Да, оди по линијата на работа, точно. Тоа е, мислам, ке неја веќе не е како кај Ларс фон Триер, како кај нимфоманка, каде што таа сега е жедна за мажи, само тоа интересира, не е нимфоманка. Значи, таа тоа го прави, има еден... Јас верувам дека обстанокот е давање живот за живот. Тоа е проблемот со овие ликови, што тие го даваат својот живот за да живеат, за да обстанат. Ние живееме затоа што уживаме во животот, а има луѓе кои што живеат давајќи го својот живот за да живеат. Хедонистите и оние други што треба да преживеат. Да се префрлиме микрофонот. Имаше повеќе микрофони. Ако бака е позабавно. Би сакала овде да го цитирам Борхес, затоа што тој ни е нели некако еден од зачетниците на таа теорија на интертекстуалноста, или да се зборува. Тоа значи да се создаваат тавтологии. Да се зборува значи да се биде веќе изговорен, напишан и порекнат. И ова се некои негови редови во тој познат расказ Вавилонска библиотека, каде што метафората на библиотеката ја отцртува таа единствена можна утопија на човековиот род. И сега, ако целата литература има таква палимпсесна природа, каде ја сместуваш ти твојата приказна? Што беше интертекстот кој личен, што ти помогна да ја изградиш Карла, Кристовер, нивниот амбиент? Видејќи јас сега ќе те вратам пред некое време во Софија, кога ти ме распрашуваше за зависностите, зборувајќи некои други приказни, рече дека градиш лик на зависник. И сега сваќам дека ти си собирала многу подтекстови за да ја изградиш оваа приказна. Ајде малце нурни низ себе за да се сетиш кога се случуваше тоа. Има две матрици. Јас веќе 20 години работам како преведувач или толкувач. Сум имала среќа да работам за Меѓународната организација за миграции, за приватниот центар во Скопје, приватниот центар на жртви на трговија со луѓе. И сум имала прилика да разговарам со такви жени. И тоа е, меѓу другото, една од ликовите во Трамонтана е таква жртва или на трговија со луѓе. И тоа е тој емпириски, антрополошки момент кој што ме потикнал да ги запознавам тие парчиња душа кои што се обидуваат да се склопат некако и да станат личност. А од друга страна не можам да го пренебрегнам влијанието што сум го доживеала од француската книжевност, француските екзистенцијалисти. Големо влијание се разбира во ова што го пишувам ке мене има од Маргарет Јурсенер, незиниот роман Алексис, или есеј за човечката борба, но и Маргарет Дюрас во смртна болест, но и Сартар се разбира за затворени врати. Тоа се три, како да кажам, семинални суштински четива книги кои што ме потикнале да размислувам за тој паднат на некој начин човек, кој што и покрај тоа што е паднат може да има простор да најде таа рамнотежа и да најде таа смисла. Затоа што верувам дека има, кога практикувам јога ми е фасцинантно како кога треба да задржиме рамнотежата, ни дават постури
кои што се прават, само што не ја задржуваат рамнотежата. Прават се за да не извадат од рамнотежа. Практично тоа движење, тоа тетеравање од лево кон десно ни овозможува да најдеме рамнотежата во себе и оската во себе. И тоа ми беше инспирација голема, затоа што многу е лесно да ја најдеш рамнотежата кога си во статус кво, кога седиш во ваква фотелја рамно, ја имаш рамнотежата, имаш оската, го имаш балансот. Она што е тешко е да најдеш рамнотежата кога паѓаш, лево, десно, кога се губиш. И овие ликови постојано се губат. Ја губат оската, ја губат рамнотежата. Нивните животи, затоа велам, немаат сведоци, затоа што тоа не се животи во она метафизичка, онтолошка смисла на зборот, тоа се биолошки и административни екзистенции. Но во оној момент кога тие се соочуваат со себе во таа куќа, во тоа заложништво, тогаш мислам дека почнуваат да се движат кон таа насока на наоѓање смисла, но бидејќи зборуваш за палимсести, интертекстуалност и за Борхес, мислам дека најголемото влијание, најголемата матрица во мојата книжевност прозна е несомнено екзистенцијализмот. Била дека секој поет или секој автор целиот свој живот пее една иста песна. Јас би дала аргумент за ово тврдење кога се однесува за тебе, кога се однесува и на романите, а не се согласи дека има страшно продолжување на часови по измама со овој роман. Да, сметаме дека ова е една продолжена рака и на нашите пријатели им препорачуваме двете книги да ги земаат и да се надополнуваат. Не знам, знате, можеби ти не го почувствува така, затоа што ти си тој што креира, меѓутоа од тој интензивен период ние сваќаме дека, нели, Ане ќе зборува за тоа, не сакам да ја навлегувам, но јас сакам да те навратам на Трамонтана, затоа што многу внимателно ја читав и мислам дека и Трамонтана е предвесник на живот без сведоци. Се сеќавам на Алма кога стоеше во хотелот Мериот и го наблюдуваше плоштадот со бездомниците и тој поглед кон транзицијското општество и тој очај што можеше да се види во очите на несрекните луѓе. И сватив дека всушност ова тебе те мачи, те измачува, се обидуваш да расчистиш преклучувањето, поправи ме ако не сум во право, но едноставно сметам дека всушност ова е една голема твоја, не знам, епопеја за луѓето кои што живеат на границата. Затоа што нели кога двата романи се споредуваат, сваќаме дека ги имаме тие кршливи души, го имаме тој толку многу привидна сигурност која што само во еден момент кога ќе се подаде ногата кон малку нестабилно тло, сваќаме дека се лизнува и дека се може да се преобрази. Еве, например, го имав исто така оној момент на прелевање кога Карла ми стануваше Алма во некој момент. Ајде да позборуваш за тоа. Дали може да се бара? Ова е социолошко прашање. Знам, но ете, ти си ги од темите. Да, јас и докторирав на оваа тема. Јас работев, кога докторирав во Германија, одбрав да работам со уметници кои што биле прогонети од Југославија, од војната во Југославија, и кои што откако биле прогонети, постојано живеат во таа една гранична состојба, која што не е само когнитивно-ментална гранична состојба, туку е географско-политичка гранична состојба, на неприпадност, на одбивање на било каков допир со просторот што те определува. Точно, и кај Алма и кај Карла има еден вид на пркос, или подбив, подсмевање. Мојата покојна баба Бојана велеше мајтап, не игре си мајтап. Тие се мајтапат со тоа што е околу нив. Сите ние длабоко во нас се подбиваме со ова што се случува во Македонија. Тоа е една фарса, тоа е една мембрана која што, како да кажам, како којте во некој автопат, којте кон Скопскиот аеродром има едни, како да кажам, како паравани покрај автопатот, на кој што има на слика од стакло или плексиглас, има како птици. Да, и тоа ти создава, зошто? За него гледаш да нешта беда од другата страна, тие куќи, тие фавели што се распаѓаат пред градија, тие луѓе кои што живеат буквално во една состојба на целосен очај. И сега ние живееме во едни две брзини во ова општество, едната брзина нели таа тој наратив. Океј, Европска Унија, се припаѓаме, одиме, правиме законски промени,
не знам, се адаптираме, овој преговараме, не знам што, а од друга страна имаме една друга брзина која што е страшно спора, која што е тонска, долна и која што се состои од личности и луѓе кои што не само што се на гранична состојба, туку и се распаѓаат. И тоа е еден вид на тоа и тие луѓе ние ги изолираме. Јас сметам со овие романи дека тие луѓе не треба да се изолираат. И ние сме сега тука фино вака облечени, убаво ни е топличко, убави парфеми чувствувам, но за овие луѓе ретко кој сака да пишува и да зборува. А тие луѓе се дел и тие луѓе на некој начин се еден вид на контрапункт или контрапозиција, бидејќи нас не влечат со нивното постоење. Ние не можеме да ги не можеме да ги занемариме тие луѓе. Тие се дел од нашето секојдневие, тие се покрај наши соседи, роднини, пријатели. И сакав да, не знам, јас верувам, ова се прозни дела, сепак се ова романи, но јас верувам како што веруваш им од поетски гуру покојниот Жоан Маргарит, дека секој поет или во оваа смисла секој писател пишува затоа што длабоко во себе, за себе говорам, се надева дека некого или нешто ќе спаси. И тоа е скромната утопија на ќе се согласиш, Митко, со мене можеби или други тука автори има, уметници, дека секој уметничко дело е една скромна желба да спасиш некого. Можеби некого во себе, или некого до тебе, или некого кој што не го познаваш. И тоа сакав да го направам. Еве ќе се надоврзам, кажа Сузе дека имаме чувство на некакво прелевање, барем јас, ама и Сузе се согласи со мене, дека и Трамонтана, и Живот без сведоци, и збирката поезија, на која што јас посебно и посветив внимание, имам Жива вода. Тоа Жива вода, Крсна коска, така. Значи, некако секаде ми е Наташа. Меѓутоа, во кој дел нате? Во делот, како го перцепираш човечкото тело. Мене тоа ми го привлече вниманието, со тоа што некако ми е доминанта телото, посебно во овие две книги, заради тоа што ми го потврдува она онтолошко начело на дуализмот тело-дух, она што е Карла вистински, нели, во себе она што го носи, она кршлива, разочарана или не знам скршена Карла од детството, и она Карла како жена која што носи тело на жена со самодоверба, жена дека може да ги слуша другите, жена која може да биде рамо за плачење за другите и така натаму. Двете ми се прекршуваат, значи тоа е тој дуализам тело-дух. И сега зборуваме за телото не само како совршена креација на природата, туку и телото како еден онтолошки принцип, телото како некаква архетипска слика врз која што се пресликале сите, се налепиле сите оние, не знам, дамки кои што животот ни ги фрлил онака и бутнал понекогаш врз нас. И сега, дали, например, не само во ликот на Карла, меѓутоа и во песните, баре мојата перцепција е таа дека се случува некакво преобликување на физичкото тело во некаква метафизичка точка на постоење. Например, физичката Карла и метафизичката Карла не се исти. Некако физичкото субјективно јас во поезијата и метафизичкото не ми се еднакви. Тоа е како два света, не знам, еден зад параванот, како што зборуваше сега, и оној другиот видливиот. Зошто телото го доживуваш баш, барем јас така мислам, баш како некаков наш параван, наша одбрана од светот? Барем така размислам. Тешко прашање. Така го доживеав читајќите. Да, мислам дека многу невралгична точка допираш во моето творештво. Не само во овие три книги, Трамонтана, Живот без сведоци, каде што женското тело е еден вид на пасош, еден вид на, како да кажам, како извод од матична книга на родени, каде што се лепат податоци, импринти или палимсести, инструмент исто така, да. Или функција, бидејќи тоа се жени кои што вршат известна тела кои што вршат одредена функција, инструментална, убаво велиш. Но мојата обсесија со телото
започна во книгата Крсна, овие се на понови издания, овие се на издавачки центар Три жива вода е макавија, Крсна куска е ПНВ публикации. Тоа е книга која што ја пишував додека умираше мојот татко, беше болен 7 години. И го наблюдував неговото тело, што умира 7 години, собственото тело. И затоа и таа книга се вика Крсна коска, насловната страница е моторбет и невралгичната точка кај крсната коска кој што говореше со многу голема болка. Но зошто го одбрав тогаш човечкото тело? Затоа што јубаво велиш, затоа што има сепак еден амбис, една бездна меѓу она што е физички контакт и она што е метафизичко процесирање на тоа истортурирано и малтретирано тело. Затоа што мислев дека може со човечкото тело да ја дадам глас на човечката болка. И оттаму решив да им дадам говор на човечките органи. Во Крсна коска тоа е скелетот, коската, овој нервус вагус, скитничкиот нерв, аз имам песна каде што говорам за белите дробови, песна за абортус, значи повеќе органи разложувам во Крсна коска, но во овие романи конкретно решив да работам со женското тело, кој што и убаво велиш е инструмент, но еден вид на лакмус хартија, еден вид на процес низ кој што таа жена од проститутка, од Алма во Трамонтана, тоа е многу богата жена, но токму преку телото, како кај Бунјуел, кај убавицата на денот, токму преку телото таа доаѓа до една друга состојба на свеста. Да, точно, во една многу подлабока душевна состојба. Сега да не откриеме како завршува романот, ама таа преобразба нели ја донесува Карла во една многу покорна, посмирена состојба. Јас верувам во тој вид на помиреност. Точно. Некакво помирување со себе. Ништо јас имав уште нешто, меѓутоа сметам дека Сузе да дадеме простор на Да не би било фери да ги Да, бидејќи многу се зазборувавме, мислам дека сега е време публиката да ја вклучиме. Мите. Мите каде? Баш во овој контекст во кој што да завршите разговорот. Мислам дека да Да. Фонията е дефинитивно подобро. Кажете ми, каде плива Наташа Сарджевска побезбедно, како поет или како писател? И второ, или подпрашање како сакате, како мислите дека допирате до публиката подлабоко или подобро, преку поезијата или преку прозата? Фала. Благодарам за овој прашање. Ми значи ова прашање, многу важно прашање. Зошто? Затоа што морам да кажам дека подобро пливам во поезијата. Зошто? Затоа што таму мислам само на себе. Поезијата е себична и љубоморна уметност. Кога пишуваш поезија, не верувам дека мислиш на тој што те чита, мислиш само на себе. И мислиш на она што сакаш да дадеш од себе. Мислиш на она место во себе каде што сакаш да стигнеш, сакаш да се разбереш себе, да се запознаеш себе. Додека во прозата многу потешко пливам, сепак ова е мој втор роман, ама не поради тоа, мислам дека многу повеќе поради одговорноста што имам кон читателот. Кога пишувам проза, јас секогаш пред себе го имам читателот. Јас пишувам за читателот. И од тука моето хендлање, прости ми за жаргонот, со јазикот е многу по тактично, студиозно, одговорно. Така што јас повеќе мојот глас личен го искажувам преку поезијата, меѓутоа многу повеќе чувствувам од она што го добивам како фидбек од читателите, дека сум допрела до читателите преку прозата. Наташа, само кратко, кога го зборуваме овој момент, но
сепак прозата е бара дисциплина. Да. Занаете на Сурова. некој начин, додека поезијата пак е многу ослободувачка од таа страна. Имам инспирација, седнувам, пишувам, нема во поезијата калкулации. Денес решив да напишам песна. Да, еве сега ми дојде. Значи сега пред да дојдам фасинантно нешто се шминкав и ми се вртеа два стиха во глава и додека да стигнам до тетрадка да ги заборавам. Добро се најаде. Да, затоа што најаден поет е лош поет. Мораш гладен, за јаде ќе паса. А наш шминка поет? Најмош. Не, се согласам, мислам дека тоа е затоа и велам, поезија можеш да пишеш една песна, можеш 10 години да ја пишуваш и после 10 години да излезе од тебе и да кажеш ова е тоа. Можам да пишам сега 5 песни, да им се навратам за 5 месеци, да не им се навратам, да ги избришам, да не постојат веќе, па да ги реформирам, деформирам и така натаму. И тоа е многу возбудливо. И затоа и велам дека кога пишувам поезија за себе тоа го правам. Не го правам затоа што јас сакам да, јас се надевам дека и мојата песна ќе ја прочита некој во болница, дека некој во некој хотел што чека љубовница или не знам си кого чека, или во некој аеродром, авион што достигне на железничка. Се надевам дека и тие луѓе ќе ја прочитаат таа песна. Но кога ја пишувам прозата, јас не можам да направам просторот, па и 3 дена се фатални за процесот на пишување проза. Дури 3 дена ако ги изгубите, јас овој роман почнав да го пишам од 21 и таа лакуна, тој празен простор многу скапо ме чинеше. И кога му се навратив потоа на овој роман, тоа беше на 24 часа работа. Сам се разбира, за жал, многу алкохол, многу посветеност на работата, никаква комуникација со блиски луѓе, ниту со најмни, со мајка ми, брат ми. Целосно тие гласови на Карла и Кристофер живеа со мене во мојата соба, ми зборуваа, јас разговарав со нив. И мислам дека тоа е тешкото во пишувањето проза, како што вели има еден мемоар на Алберто Моравија кој што вели како раскажа како пишува проза. Јас те будам во 5 часот, пишувам до 9 часот, потоа пијам јогурт и кафе, одам пешачам, се враќам на пладне, пишувам до 5, до 17, па со сопругата опрам, па бла бла бла, па после пак се навраќам. Значи тоа е Посветеност. невидена дисциплина и концентрација и тоа е најтешкото во пишувањето, не проза раскази, толку роман.